Од денес започнуваме целосно да го менуваме ликот на нашиот град. Дел по дел, чекор по чекор. Во Скопје ќе престанеме да ги гледаме глетките на незатворени и преполнети контейнери со отпад, кои околу себе шират непријатна миризба и оставаат впечаток на нечист град. Денеска го представуваме целосно новиот концепт на третман на комуналниот отпад и хигиената на јавните површини во Скопје. За оваа цел, градот набави нови контейнери кои што се највисокиот технолошки стандард познат и применет во Европа. Станува збор за 540 нови контейнери со капацитет од 3200 литри, со кои што ќе бидат заменети над 1800 од досегашните 4500 контейнери кои што можеме да ги гледаме по нашите улици. Потоа, имаме и 30 контейнери за селектирање на отпад од 2200 литри. Со оглед на тоа што станува збор за сосема нов систем, градот набави 4 нови комунални возила за третман на овие контейнери. Но не застануваме тука. Денес ги промовираме и новите 950 корпи за джебен отпад, што представува зголемување за повеќе од една половина од досегашните 1750. Овие корпи, заедно со новите 12 електрични машини за вакуумско чистење и 10 електрични возила за чистење и миење на јавни површини, овозможуваат сериозен капацитет, но и можност за граѓаните заеднички да се грижиме за чистотата на јавниот простор во нашиот град. Новите 540 статични контейнери за комунален отпад се речиси со 3 пати поголем капацитет од досегашните, опремени се со механизам за автоматско затварање на капакот, педала за ножно отварање, рачка за отварање прилагодена за лица со посебни потреби и на нив има упатство за ниво правилно користење. Во исто време, во соработка со досегашниот партнер на градот Пакомак, набавени се и 30 контейнери со капацитет од 2200 литри за селектирање на отпад, што е двојно повеќе од досегашниот капацитет на контейнерите. Со оваа количина, во текот на оваа година, ќе замениме дури 1/3 од постојните контейнери. Меѓутоа, тука не застануваме, бидејќи е во план да се набават дополнителни нови контейнери, со кои што ќе биде заменет и остатокот од контейнерите во Скопје. 4 нови комунални возила се опремени со технолошки најсовремен систем за статично собирање на отпадот и со нив празнењето на контейнерите го врши шоферот од самото возило, со што значително ќе се забрза, но и ќе се поевтини процесот на собирање на комунален отпад во нашиот град. Од 950 корпи за джебен отпад, 850 се направени од еластичен материјал и дополнително се заштитени од непрописно полнење со кеси со комунален отпад и се креирани на начин да оневозможат растурање на ѓубрето од страна на животни и птици. Останатите 100, освен овие карактеристики, се прилагодени за отпадоци од домашните миленици. Вакуумските машини за хигиена на јавните простори и зелени површини работат на сосема обратен принцип од досегашните, со кои што вработените ги дуваа листовите и отпадот и креваат дополнителна прашина. Возилата за миење и чистење се наменети за одржување на хигиената на јавните простори, пред се шеталиштата, тротоарите и велосипедските патеки во нашиот град. Напоменувам, и едните и другите се технолошки најсовремени машини кои што се на електричен погон и воопшто нема да го загадуваат воздухот во нашиот град. Конечно, во Скопје се создаваат услови видливо да се подобри состојбата со хигиената на јавниот простор и јавните површини. Во тој процес, почитувани, треба да учествуваме сите заедно. И ние како институции, ама и граѓаните како луѓе кои што го сакаат својот град чист и убав. Градот Скопје нема да престане со инвестирање во технички и човечки ресурси за одржување на хигиената. Ќе продолжиме со кампања за правилно постапување со отпадот, но и ќе го засилиме инспекцијскиот надзор, што ќе значи повеќе казни за несовесни граѓани. Почитувани, денес започнуваме процес кој што зависи од сите нас. Очекувам дека институциите на централната власт ќе ја интензивираат нивната функционалност со цел да се забрзаат процесите за заштита на животната средина. Ги повикувам сите општини на градот Скопје, но и општините од Скопскиот плански регион, Чучер Сандево, Арачиново, Илинден,
Петровец, Сопиште, да инвестираат во хигиената на територијата на своите општини и општински улици. Полицијата да започне да ги гони сторителите и палителите на дивите депонии во нашиот град. Со меѓуинституционална соработка да овозможиме почиста средина. Ве замолувам и вас, медиумите. Ајде заедно да започнеме да креираме нова свест и општествена одговорност за животната средина, затоа што е таа наша заедничка и секој во рамките на својата општествена одговорност конечно да го завземе вистинското место и така да го даде својот придонес за почисто и поубаво Скопје. Само со вакви здружени напори на институциите, граѓаните и останатите општествени чинители, Скопје може да биде град како што сануваме. Град Скопје ќе предначи во таа борба. Па затоа ве замолувам, сите други, ајде заедно, тргнете со нас за почисто и поубаво Скопје.